Стевче Јаневски Чивчи, значи, легенда македонска музичка, значи, постариве луѓе викаат, кога Чивчи во 60-те, 64-та, 5-та, ќе прошеташе низ центарот, сите се вртеа под него, рок-н-рол во фармерки, облечен. Ако ќе настапуваше Бис Бес и бендовите, вика, тоа беше внесување на еден нов дух во урбаното живеење во Скопје, особено после земјотресот, тоа беше запад, цивилизација, внесување во Да, да, тоа што им свирело на Радио Луксембург одеднашка. За сите тие постари генерации тоа било како да шета лично Боб Дилан по Скопје. И се погаѓа да починува еден ден после Оливер Драгоевиќ. И кога почина Оливер Драгоевиќ, се дигна во Скопје сите сочувство, па дури и изразува сочувство на ова. И бев толку изреволтиран ден после тоа кога почина Стевче и кога никој, никој, ама баш никој од државниот врв не изрази нити грам сочувство до неговата Барем едно фамилија. Јавно на соопштение. Иако со сета почит на музичкото оставштина на Оливер Драгоевиќ, ама тој, ама баш ништо не ми значи за Македонија. Стевче значи. Добро, тогашниот премиер го гледавме во Дубаи, како игра Наца Лукас, така да не очекува дека Друже, бе, срамота е тоа. И затоа ќе имаме такви премиери кои што, нели, као Заев, ако се погодат и во иднина, кои што нема да знаат who the fuck is this guy.